kako je da nemaš. Znam kako je da nemaš. Ту е дефинитивно еден од најталентираните и најуникатните музичари што никогаш се појавиле на македонската музичка сцена. Покрај песните секогаш устава силен печат со својата интерпретација, енергијата, но пред се скромноста. Неговото име веќе добро го знаете. Станува збор за единствениот Владко Лозановски. Ке се согласите со нас дека секој збор што би можел да се напише за овој човек е навистина излишен. Kaži mi, kaži Vardane, koliko li kriješ vo sebe. Неговата појава прави да се ослободите од секаков притисок и создава чувство дека можете да го прашате се што ќе ви дојде на ум, а тој ќе ви одговори. Имавме многу теми на муабет, но се задржавме на музичките новитети. Лозановски неодамна ја изненади домашната публика со нова песна насловена како Вардаре, за која сме сигурни дека ќе биде само уште еден бисер во низата хитови. Визуелно таа се надоврзува на спотот за песната Мајко. Да, таа е на моја нова номера, насловена Вардаре. Таа новиот проект кој што го спремаме веќе полго време, проект Километри. Добро се совпадна со фонтаната што имаме од позади, но не е Вардар, но имаме вода. Да, таа песна имаме од уште времето кога се снимаше Километри, Мајко и останатите песни кои што треба да бидат во тој проект. Можеби имам скоро, можеби 3 години таа песна. Видеото го почнавме лани во март месец, кога и започна на некој начин карантинот. Мојот дел тогаш беше комплетно снимен, за да моравме да го прекинеме на неопределено време кога требаше се снимат они останатите сцени од видеото, за да испане после година и неколку месеци како целосен пакет. Лазар, Магдалена, Цветковски се како музика и текст автори, додека Данијел Јовески е човекот кој ќе го направи видеото. Морам да ги поздравам сите кои што учествуваа во целиот проект. Имаше голема екипа, многу актери можат комплетно да го видат во description, во информација на видеото кој се учествуваше во тоа видео и тоа е тоа. А тимот кој победува не се менува. Автори на ова дело се тандемот Лазар и Магдалена Цветковски, додека пак режисер на видеото е Данијел Јовески, кој овој пат спакува моќна видеоприказна. Добро, генерално оставам на нив која станува збор за музиката, за аранжманот, текстот. Нормално, јас сум тој кој што интерпретира песната, но некогаш и се помешувам околу за да испадне песната како што треба на крај. Така да, јас работам со нив долго време, секако ќе има уште многу песни од тој проект и некој очекуваат уште многу музика од нас. Повторно се работи за приказна која буди емоции, на каква Владко е навик на публиката. Па да, таа песна ја знам подолго време и имам интерпретирано веќе неколку пати во студио и така да, обично кога сакам да дадам емоција во песната, обично сакам што можно повеќе. Така и беше во случајот со Километри, Мајко и Вардаре. Обично сакам барем некое си време да ми легне песната и текстот, за да можам комплетно да дам мојата емоција. Песната, како сите предходни, најде на многу позитивни коментари од страна на јавноста, а поддршката од слушателите е она најважната. Ти си гордост наша македонска, Бог да ми те чува што многу години да нагалиш со твојот глас. Бог да ги чува сите што слушаат ова македонска музика, поздрав за тој што го напишал коментар. Видов дека коментарите се прекрасни, сега за сега, има од секаде, не само од Македонија, туку обшто од секаде, од целиот Балкан, обично од диаспората. Ова песна е малце поразлична од останатите песни, текстуално и аранжмански и интерпретаторски. Може би треба повеќе време да се слушне, да легне кај слушателите, за да комплетно и добро да ја почувствува. Моји Вардаре, кажи ми. А како Владко реагира на негативните коментари? Едноставно смирено,
Значи тоа си е дел од животот, дел од работата. Мора да си има негативни работи. Не на секој буквално човек на некој му се свиѓа, нормално дека има и некои мора да има и некои негативни работи, но луѓето се такви какви што се, мора да имаат и мани, ако нема мани не е интересно, али на некои луѓе ги сакаат луѓето ради и маните некојш, така да нека има се по нешто да има кантар, баланс. Наскоро може да очекуваме уште ништо ново. Па што поскоро? Што поскоро ќе има нови песни, нека помени што некој одреден период со оваа песна, така да ќе има ова година многу. Дечкото што пред 10 години срамежливо се појави на македонската сцена секогаш успева да биде во фокусот на јавноста, но само кога музиката е во прашање. Приватниот живот го чува далеко од очите на јавноста, а ние како тим се обидовме да извлечеме нешто од него. Но овој пат безуспешно. Паче се уште ќе оставам нека биде на мистерија, на енигма, така да обично приватниот живот, да, како што кажа, гледам колку можам да го оставам само за себе. Но некош, ете и вие новинарите обично знаете да пронајдете нешто што е приватно, не само кај мене, туку и кај сите останати, нормално и за вас и за публиката тоа е интересно. Но малце ќе остам нека биде мистерија и енигма. Во маестралност и квалитетите на Лозано досега си имаме уверено многу пати. Вардаре е само потврда дека тој сосема заслужено го носи епитетот најдобар вокал на домашен терен. А сигурни сме дека и оно што допрва ќе го чуеме од него, ќе биде исто толку добро и емотивно како и се што досега има сработено.